Добар ден, драги пријатели. Добродојдовте во денешнава епизода. Моето име е Јосиф Дамјанов и денеска зборувам на тема поврзана повторно со делот дигестивниот систем, но со оној дел за пробиотици и прибиотици, затоа што многу од вас можеби, како што наведов и пред неколку епизоди зборувајќи гласно за дигестивниот систем, не сме свесни за колку е важно да биде во добра кондиција и здравје вашиот дигестивен систем и колку е поврзано тоа со општата добра состојба и здравје. Сега, пробиотици се всушност бактериите кои што секако веќе ги има во нашиот дигестивен систем и кои што помагаат да се разложуваат оние сложени јаглехидрати, односно сложени растителни влакна или целулозни влакна кои што ги кажуваме. Исто така се оние бактерии кои што помагаат во уништувањето на многу натрапници и бактерии кои што не се пожелни да ги имаме во нашиот дигестивен систем и во нашето тело, а ги внесуваме секојдневно преку устата. И практично пробиотиците, освен што ги има веќе во дигестивниот систем, она што е наша задача и што задолжително мора да го правиме е да го одржуваме тој број на пробиотици, односно на тие многу илјадници, милиони бактерии кои што ги има во нашиот дигестивен систем во добра бројка, за да можеме да ги чуваме сите тие витални функции и имунитетот под контрола. Сега, пробиотиците преку храната можеме да ги внесуваме на многу начини, односно постојат производи кои што промовираат пробиотици, кои што ги имаат тие бактерии во својот состав, а тоа се најразличните ферментирани производи, како што се, например, јогурт, како што се кисело млеко или кефир, тука се исто така корнишоните, туршија, она што прават нашите баби, дедовци и родители за зимница, кисела зелка е тука супер извор на пробиотици, и тоа се најразлични производи преку кои што ние можеме да внесуваме пробиотици, односно да го зголемиме промовирањето на тие добри и позитивни бактерии, кои што на крај на денот се задолжени за да ја претвараат храната во енергија, да ги нормално да ги разложуваат микронутриентите, односно витамините и минералите на микробиолошко ниво и да бидат искористливи за нашето тенко црево и да може да ги носи до сите системи во кои што телото има потреба. Од друга страна, прибиотици се всушност еден тип на стимулирање на пробиотиците, односно прибиотиците се молекули кои што ги има фиксно во храната или типот на храна која што има високо ниво на растителни влакна, кои што најчесто тоа се типови на храна кои што се, не знам, граф, грашок, боранија, ги имате во аспарагус, во банана и така натаму, и затоа луѓе кои што можеби немаат баш добар дигестивен систем, односно луѓе кои што немаат баш доволно бактерии пробиотици, знаат да се мачат со јадење на овие неколку продукти, чувствуваат подуеност, чувствуваат можеби болка и така натаму, затоа што нивниот дигестивен систем нема создадено доволно бактерии или пробиотици кои што ги нарековме претходно, кои што ги разложуваат овие високо сложени јаглехидрати, односно растителни влакна. И прибиотиците и пробиотиците се на еден начин брат и сестра и треба константно да ги имаме на секојдневно ниво, да ги внесуваме, затоа што единствен начин да промовираме добро дигестивно здравје и единствен начин да можеби во надолг рок имаме и добар имунитет и да имаме можеби и енергија, затоа што на крај на денот тенкото црево е задолжено за да ги апсорбира тие нутриенти и да ги носи до системите и со тоа да се произведува енергија во нашето тело. Прибиотиците и пробиотиците се од исклучително значење за да успееме да се справиме со тој предизвик. Еден начин да ги внесуваме, ви кажав, е преку конзумирање на ферментирани производи и преку конзумирање на храна која што има високо ниво на растителни влакна, а тука ви се, освен мешунките, тука ви се и нормално интегралните производи, не знам, ако конзумирате лебови, гледајте тоа да бидат од цели зрна, ако конзумирате тестенини, гледајте да бидат интегрални, гледајте префрлете се да оризот биде интегрален, затоа што на тој начин ќе обезбедувате високо ниво на растителни влакна, а тоа е еден од најголемите
закани за здравието на нашиот дигестивен систем, затоа што статистички гледано 80% од земјината популација не внесува ни од блиску доволно растителни влакна во текот на денот. Повеќето од луѓето, најголем дел од популацијата внесуваат дури помалку од половина од количината на растителни влакна што ни е потребна. Грамажата на растителни влакна кој што е секојдневно потребна е 25 грама. За да обезбедите 25 грама на растителни влакна, тоа значи дека треба да изедете 5 до 7 дали парчиња овоше, дали не знам 3 парчиња овоше и 3 салати во текот на денот, и нормално тука да вклучиме и пробиотици, а тоа се ферментираните производи, и на тој начин да го одржуваме нашето дигестивно здравје и систем во топ кондиција, за на долг рок да ни обезбеди добар имунитет и многу енергија и виталност. Така да, дечки, ќе бидам многу гласен из оваа тема, затоа што според мене, ако ме прашате кој е можеби најважниот сегмент од нашето тело да го држиме во добра кондиција и здравје, по мене е дигестивниот систем, затоа што од таму стартува се што ќе добие остатокот од системите во нашето тело, и кардиоваскуларен, и коскен, и